Јавното комунално предпријатие Водовод и канализација од Прилеп започнува со реализација на повеќе капитални проекти. Моментално во тек е проектот за уредување на речното корито во горниот дел на градската река. Дело средствата за реализација на овој проект биле обезбедени преку ИПА фондовите. Се уредуваат и големото корито на реката, кое се чисти од отпадните материјали и вегетацијата, и малото корито, кое ќе било циментирано, односно регулирано. Тој проект излезе како дел од првата фаза на реконструкција на канализационната мрежа и според во зависност од расположиливите средства ќе се реконструираат, односно ќе се направи речно корито од 400 до 700 метри во горниот дел на река Прилеп. Со тоа ќе се намали и донесувањето на поголеми количини на талог и на земја од горниот дел на реката, кои што понатаму ни прават проблеми во градската река, вршат одредени затнувања на канализационната мрежа која што истекува на атмосферската канализација и доаѓа до одредени поплавувања на одредени делови на градот. Со овој проект мислиме дека во голема мера и тие што ги имавме поплавувања во градот ќе бидат намалени. Од ова јавно предпријатие истакнуваат и тоа дека работеле на студија за намалување на загубите на вода. На повеќе места во градот ќе се поставувале редуктори за притисок на водата, со што тој би се намалил, а со тоа би се намалиле и загубите на водата. Се подготвувал исто така и проект за реконструкција на старите градски бунари, кои што биле изградени пред 60-ти на години и досега тие воопшто не биле реконструирани. Со реконструкција на тие градски извори, она вода која што бесплатно ја добиваме покрај водата од Студенчица, мислам дека ќе добиваме поголема количина на вода, а со тоа ќе и намалиме и трошоците кои што ги плаќаме на јавното предпријатие Студенчица. Изработуваме такви проекти, тоа е малку поголем зафат, но сепак постојат одредени институции, имаме веќе отварено некои контакти кои што доколку проектите се издржани, доколку на крајот бенефитот го имат граѓаните, дека се спремни да извршат одредено донирање на одредени средства. Сега, во последно време, аплициравме преку УСАИД за еден проект од 20.000 долари за санација на каптажите и заградување. Веќе тој проект е предпотпишување, а понатаму со изработката на проектите за старите извори, ќе гледаме да ја замениме и целокупната мрежа. Се работи за мрежа од околу 9 километри водоводна мрежа, тоа е главна потисна водоводна мрежа. Во тек била и набавка на апарат за пескарање на водомери и инвестиција тешка околу 2 милиони денари. За оваа година, вкупните инвестиции на ЈКП водовод и канализација ќе изнесувале 25 милиони денари. Во нив, освен во градот, биле вклучени инвестициите за одржување и реконструкција на дел од 25-те водоводи во населените места во целата општина.